Се наоѓаме во манастирот посветен на Свети Герасим Кефалониски во Кефалонија. После големи искушенија и лошо време, лоши временски услови, сепак Свети Герасим помогна да дојдеме на литијата, каде во нетрпение колоната од нашите патници, како и сите останати, чекаат да го доживеат благословот и благодетот од неговото присуство. Да ја проследиме литијата, ете веќе камбаните ја озвучуваат литината поверка, а ова се нашите поклоници од Македонија. Еве ги нашите поклоници, спремни да бидат духовно прочистени. Драги, драги, седнувај. Без тебе не бива. Еве ја проследувам колоната и понатаму. Све се ова наши патници, наши поклоници. Спремни? Духовно да се прочистите? Άγιος Γεράσιμος, ελέησον ημάς. Ο ασύλληπτος θησαυρός και πάσης Ελλάδος το κάθημαν το μέτον, Γεράσιμε την Еве, полека се приближуваат литијата со неговите мошти. Тој е голем исцелувач и истерувач на нечестивите сили во нас. Αντιλήπτωρ και πρεσβευτής, εν κινδύνοις κρίσις. Овде баш на шахтава Возбуда, радост, необични чувства. Личното мое искуство е големо. Три пати бев во колона и не може тоа да се опише каква е чувството на силата која бега од тебе, која жештина, топлина. Што почувствува? За многу години благодат. Благодат? На Свети Герасим. Амин. Кефалонски. Еве ми, некој ми плаче од радост, возбуда. Да, да. Да. Сестрички, како се чувствувате? Како беше? Супер. Емоции? Прекрасно, прекрасно. Да, што почувствувавте? Едно ново доживување. Радост? Радост, да. Слава на Бога, радост. Ето, ако нешто ми затреба да дремнам на некој стол, да си понава, сакам. Амин. Како е чувството? Мене ми се, од мене така. Убаво чувство? Нешто. Да, нешто доживеа. Убаво и необично многу, Необично? Ама среќна сум сега многу. Не може да се опише што телото чувствува. Да. Јас стално велам, нешто се случува, не знам, не сум достојна да го објаснам. Да. Како се чувствуваш? А? Лесна? Прекрасно, Лесна? Прекрасно, прекрасно. Доживеа, да, нели? Да, да. Тањушка? Благодетно. Благодетна. Да, благодетно. Лесна, лесна си? Лесна, да, да. Слава на Бога. Еден товар помалку. Така е. Ево да ја завршам на крај и јас со голема радост и возбуда мојата снимка, која сакам сите вас да ве допре и да и вие преносно доживеете она што ние овдека го доживеавме. Благодет, радост, духовна радост. Како си ми, злато? Добра, среќна? Да, сите го истото кажуваат. Бидете и вие благословени и радосни. Ве гушкаме, ве поздравуваме.